Стартуваше големата екоакција за депонирање и подигање на електронскиот и електричниот отпад на територија на општина Газибаба. Иницијатор и организатор на акцијата е локалната самоуправа во соработка со Друштвото за управување со отпад Нула отпад. Целта на општината е заштита на животната средина и квалитетниот живот на граѓаните, истакна градоначалникот Георгиевски. Општина Газибаба се грижи за своите жители и ја поддржува акцијата на нулта отпад, па во тој контекст на тоа, денеска во населба Автокоманда во општина Газибаба се поставува еко-зоната на нулта отпад. Ги повикувам жителите на општина Газибаба да се приклучат кон оваа акција, да го пријават електричниот и електронскиот отпад, но и да се ослободат од малите неисправни уреди, батерии, фрлајќи ги во наменските садови поставени во Автокоманда. Габаритниот електронски отпад може да се пријави на 070 236 000, а екипите на нулта отпад организираат директно собирање на отпадот од домовите на граѓаните. Желбата ни е поради тоа што малите куќни апарати претежно завршуваат во контејнерите и не се собираат, со овој контејнер веќе ќе овозможиме на граѓаните да се ослободат правилно и да тие уреди не завршат во комуналниот отпад. Согласно програмата на општина Газибаба, вакви и други значајни еколошки акции ќе бидат реализирани во текот на целата година.